Животот под маска, затворањето помеѓу четири ѕида и оддалечувањето од најблиските е само дел од пандемискиот живот кој што граѓаните го живеат речиси две години. Новото секојдневие зададе силен психолошки удар врз луѓето. Паничните напади, анксиозноста, депресијата се само дел од она што некои граѓани секојдневно го преживуваат, порача генералниот секретар на Црвениот крст Саид Саити, кој денеска го отвори центарот за прва психолошка и психосоцијална поддршка. Центарот има за цел воспоставување и развивање на нови методи кои ќе се базират на силна меѓуресорска соработка меѓу институциите, семејствата, училиштата, работодавачите и здравствените работници, како и сите останати чинители во системот за кризен менеджмент во државата, тоа ќе придонесе за посеопфатен одговор на полето на обезбедување на психосоцијална поддршка. Министерот Филипче токму затоа верува дека ќе успее идејата, оти со работката досега покажала резултати. Вели дека после неколку зум конференции на оваа тема сега се одржа настан со физичко присуство, како показател дека кризата одминува, а сега фокусот треба да биде насочен кон превенција на последиците. Во делот на анксиозноста, во делот на стравот, во делот на паничните напади се уште траат. Што значи, ова е полето на кое што сега, после завршувањето на кризата, треба многу интензивно да се работи. Разговорот со психолог не смее да биде табу тема, порача првата дама, сопругата на председателот Пендаровски, Елизабета Георгиевска, која што и самата секој четврток помага и учествува на SOS линијата за психолошка помош на граѓаните. Сакам да ги охрабрам што повеќе хумани луѓе да волонтираат за солидарно општество. Треба да бидеме свесни дека некогаш вистинскиот збор, изговорен во вистински момент, може да спаси живот. Центарот е со идеја да биде прва подадена рака до граѓаните во таква ситуација, а неговата реализација покрај институциите во земјава е поддржана од Австриската агенција за развој и Австриски Црвен крст.